Утрово со 4 прекрасни дами. Познат пејач види фотос, Дарко Гелебрейк. Еден аплауз. Браво, Брейк, направивме интересна шега, малку поинаку да влеземе во студиото. И Оле веќе ни е спремна да слушнаме музика. За песни. Може. Ова иначе беше желба на Брейк, затоа и оваа песна. Ги исполнуваме желбите. Едно машко сум. Цела Македонија ми љубом Борисе. Се надам дека добра беше Најдобро, изведбава за твојата желба, со тоа што оваа песна искрено не сум ја После свирала на зашто ме настапи. мразат со 4 прекрасни жени и уште на виолина на увце ми свири. Ова е Многу убаво. Еден од најромантичните, тоа го кажав и позади камерите, не знам за вас, ама јас уживам во виолината. Уживам. Да, и многу луѓе знаат да ги дирне виолината како инструмент, пошто имаш клавирот е добро темпериран инструмент, а овде можеш да направиш малце шмек, значи емоција да покажеш во овој инструмент. Мене ќе ме расплачеш, уште еднаш да завртеш рефрен. Станеме си одиме. Тоа е нели нашето традиционалното македонското, да речам, неподсетуван убави изворни македонски песни, убави спомени. И треба да се негуваме виолината и сите инструменти кои што ги имаме. Така е. Споменавме и со наставничката дека и музиката е лекот за душата, и спортот, особено кај децата, но и кај возрастните. Да. Кој спорт го препорачувате за, па да кажеме, за помалите, ајде за основците, бидејќи сте наставник во основно училиште, кој е најпопуларниот спорт? И за девојчиња и за машки. Па вака, од најмала возраст, значи може да се почне со пливање, тука спаѓаат танците, фолклорот исто, мислам би го препорачала. Многу убава, па може би не е спорт, меѓутоа фолклорот, игрорната е многу убава. Кај нас исто така гимнастиката, пливањето, зборам за многу рана возраст, меѓутоа подоцна, нели, кај машката популација обично е фудбалот, кај девојчињата одбојката е најзастапена, меѓутоа и другите спортови, кошарката и ракометот секако се убави. Меѓутоа, ако не може некој дете да иде на спорт или не сака, значи физичката активност не подразбира само спорт. Значи, како што кажавме, пешачење, возење велосипед, трчање, значи сите тие активности можат многу да придонесат исто и за повозрастните, значи ако не може да се бави со некој спорт, пешачењето, бар кардио некако добрено. Пешачењето е многу убава работа. Да, со одредено темпо. Гојазни деца, односно деца со повеќе килограми. Која е вашата препорака и до родителите, и до бабите, и дедовците, дали да се промени исхраната, вниманието или можеби повеќе да се вклучи спортот? Јас сепак ќе кажам, значи седењето на столица се допринесува самото тоа, пак ќе речам, мора децата да играат надвор. Без разлика, значи играњето надвор, пак ќе кажам, прекумерното седење и дома, и во училиште, значи допринесува за гојасност и нормално и храната.
Меѓутоа, кога ќе се навратам во моje време, не дека не сме јаделе и дека нешто сме внимавале, меѓутоа Повеќе 4 сме били часа активни. сме биле надвор, на Сега не улица. знаеш што е бркање. Ајде бркајте се, што да правиме? Пластик, Бркајте тие се, игри ти да иди се по него, вратат. ја овој по него. Да, и Крати пластик, полицајците, џамија, дека народна. Тие има многу игри што може да се вратат кај децата. Зборам за помала возраст. За да бидете активни надвор. Да. Што забележувате најмногу како проблем кај децата? Дали е искривувањето, одредени промени кои што претходно можеби не сме ни биле свесни дека постоеле и може да постојат токму од долго седење на компјутер, на таблет, телефон. Да, има деформитети кај децата, меѓутоа и моториката. Многу. А моториката не е развиена баш заради ова што претходно го кажав. Од играњето надвор или кога се носат децата пак негдека во затворено, во природа треба да бидат, без разлика на времето. Ние гледаме од запад многу работи, меѓутоа што ако врне снег и што ако врне дожд на крајот на денот, изнесете го детето надвор. Земи чадори, прочетете. Па да, секогаш и треба да се валка, и треба да се испрља, и треба све, треба да трча. Нема И да лоша време, има само лоша опрема. Да. Е, малиот мој многу Nike. сака во Вирчиња, например, да шлапка, и јас сум купив гумени чизмички. Така, и може Ги да облечеш ужива. и немој да се прљаш, она изрека да се испрљаш. Не. Да дозволиме да се прљат и да се Да. валкаат децата. Да. Кога сме веќе кај вас, Бисера, ќе ми дозволиш да ги погледнеме токму и од професорката Валентина фотографиите, каде што токму ќе ги видиме децата, активностите и се она што тие го имаат на училиште и во училиштето од кое што професорката ни доаѓа. Слободно повелете со ваши коментари за сите од фотографиите кои што ги гледаме на екран. Еве, деца како што сакаме да видиме. Децата во училишниот двор и активност која што верувам дека им е забавна. Да, може Ова е да ги онаков коментираме. гумиран пот доле. Да. Браво, Да. супер. Ова е Слободно во- коментирайте, што Ова е во прават, каде Пестолоци. сте, каква Пестолоци, активност. Училиште. Да. Браво. Слободно коментирајте ги фотографиите. Каде се фотографиите? Пестолоци. Овој Што дел гледаме? гледаме Валентина ние со коментари на фотографиите, така Да. слободно тоа што го гледате на екран, коментирајте го. Ова е во училиштето. Ова е во Песталоци, на второ оделение, таму предавам во второ оделение. Се дечињата во надвор во на игралиштето. Одлично. Каде Ова е хула имаат хоп можност. доле, така беше хула. Да. Нешто на што Да, ова се Зашто ја слики. би знаел тоа? Да, ова се слики од камп. ги Значи, од споменавте летен камповите, Да. така, Каде е ова? Ова се слики, ова е во Грција, во Александра камп. одлично. Каја Да, карање, каја карање, да. Супер. Со децата има доста активности во тој камп. Дечко позади ужива. Поптегнат. Да. што најмногу сакаат од сите активности кои се предвидени на камп? Па на кампот има многу активности. Значи, имаат зиплайн, имаат јавање на коњи, има во Интересно. кампот базен, имаат стрелање, имаат сите можни игралишта од сите спортови. Одлично. Тука потоа Сите ги користат? сите, Мислам, сите ги Браво. користат. Потоа сите спортови што се на вода, значи возење со чамец, значи каја карање, сурфање, све имаат на вода. Браво. Има доста спортски активности. Ова ми се од децата од екскурзија сега што бев со 6 оделение каде што сум класен раководител прошлата недела. Голем поздрав до целата генерација. Да, бевме во Дојран. Ова сме на екскурзија еднодневна во парк. Во градскиот парк. Да, во градскиот парк еднодневна. Екскурзија имавме. Ова ни е во сала. Вакво имавме собирање. Тука и забава. Тоа е во физкултурната сала. Одлично. Колку професорки училиштата имаат услови за квалитетниот, салите ги спомнавте за физичка активност? Па јас сум била во сите училишта и во центар, сите училишта ги познавам, да, имаат услови. Така. Сите училишта, меѓутоа и во некои други училишта сум била, еве во Карпош, во свет, да, имаат Треба да се услови, справат, да, да, услови, да. бидејќи е сега и воведена наставата од прво до девето, како што знаете. Деветолетка, Физичкото, да, во секој оделение придава наставник по физичко и здравствено образование.
вклучено, не е како порано, само А од како беше 6 до порано? 9, од Од 6 до 9, Не се сеќавам. а од Да. 1 до 5 наставничките го Одржува држа активност. активност. Меѓутоа сега професорите го Повторно се држат часот. враќа. Да. Одлично. Ме радува што повторно се враќа. Да продолжиме со фотографиите од брейк. Ќе ви изненадиме Зашто со од мене? Не мора од фотографии. мене. Немам Ќе ви прерипајте. изненадиме со фотографии благодарение на достапноста на сопругата и незината застапеност на социјалните мрежи. Одбравме нешто со што ќе ви изненадиме. Ова е од незиниот Facebook профил, јавно споделени фотографии. Не, да, ова сум јас. Може со коментари? Деја кај мене во Скут. Кој слави роден Деја ден? керка ми Деја е татин син. Залепено, Секогаш е закачено така, во мене. Ти си Да, тоа е керката. Давид. Герките. Клопческа, знаете, се разбира, познат лик. И Кој слави роден ден, тука Брек? сме, ако дајте да зумирам нешто. Ова е керка ми балет. Кога веќе ги играше. споменавме активностите, Ете, една од активностите играше балет, девојчето и стварно феноменално. Ова сум ја како Аркан. Така ми вика, ја извадив оваа фотографија на имам по најново ради менаџментот мој имам Инстаграм профил и викам смеам нешто јас сам да си ставам, не знам како викам, да јам ќе ставам. Како ја ставив оваа брейк вадија, за бе као Аркан си ми вика, трга се со тигар. Ова е на Малта, зоолошка на Малта и си игравме со мало тигарче. Овде сме, немам појма кај сме, ама негде срекни, весели, некоја до Давид Доделување син ми- на признание. Да, со некое признание. Така? Еве љубовта моја. Дейвид Бекам и брейк со својата керкичка. Минус фудбал. Минус фудбалот. Има песна. И тука сме, стварно појма немам кај сме. Ова некаде, на некое топло, убаво место. Да, со палми. Да, со палми во позадина. Деја многу Еве, помала. Деја со мене, да. Татин син. Тука и се сум- во полн состав. Да, полн состав, со син ми Марко. Голем поздрав до Марко. Да, најголем. И one big happy family. Тука сме јас и двата сина мои, големиот го игра континуирано, малку по-груби игри ми покажува, кога ти си машко мора малце да. Така, да. Да. До моментот дека да ни скрши нога сега зимуска во и ни истравматизира сите комплетно скијање. Тоа не е малиот? Да, малиот син. Се случуваат и такви работи. Ова е за мој роден ден. Во Радишани сме овде во куќата во Радишани. Си славиме. Не знам зашо оваа слика извадивте полу разгаќен сум. Добро е завршија сликата си. Да. Јас не дадов слика од мојата фамилија. Па добро. Многу професионално се споделивте одлични фотографии, а ние Брейк го изненадивме со фотографиите од Facebook профилот на неговата сопруга, така да. Да. Легитимитет ни дава тоа. Штом се јавно споделено. Во Лека и тебе имаме и фамилиарни фотографии и настапи, сега ќе видиме во продолжение, па ќе ги Да, ова коментираме. е од мојата свадба, овде се татко ми, мајка ми и брат ми. Една убава фотографија. Да. Голем поздрав до сите, особено до Огнен кој е Да. и наш пријател и гостин. Да, ни беше и Огна. Значи следна е Совча. Поред фамилиарно. Ова е од првиот роден ден на малиот. Го споменавме Ова е- 3-годишниот. Да, Алекса. А ова е супругот мој, Богдан. Инаку не е србин. Алекса се вика. Алекса се вика, Шубаво да. име. Да. Ова е една Еј, моја еве. многу драга фотографија со мојот вујко. Ова е една од, не знам, 100-200 фотографии заеднички Сигурно. што си ги имаме, Да. да. Оваа ми е некако ептен Драга. фотографија, да. Ова сме исто е фамилиарно, нонстоп вака се собиравме за ручек фамилиарно сите. Колку се свири, се пее на овие семејни собирања. Па искрено не многу затоа што на сите Сега да одморам. преморено. Да, сакаме вака муавет да си направиме. Ова нели што дека беше жив вујко ми. Да, и Сите Наско сме е тука. тука. И Наско, и Оги, помалиот браточет. Ова е во Њујорк, Бруклин Брич е ова. Едно од многуте патувања. Многу патување, да. Ова од прошлата година, лани во јуни месец. Ова е од сега од Великден фотографија, овде сме кај постариот вујко Ице и кај неговата жена Зорица. Обично се собираме кај постариот. Како што е редот. Како што е редот, да, да. Тука сме сите пак фамилиарно. Ова е од Рим,
фотографија. Се разбира, следно од LA, следно од Лос Анџелес. Да, речела, не, Лос Анџелес не Имам ја од Маврово некој слики. Не успеавме да ги извадиме. Ова е исто фотографија од некој настап што сме го имале корпоративен. Со колегата Андреј Нунов на клавир, мојата колешка Бубе на виолончело. Не знам дали има уште, нема, толку се. Да. Супер, фала Оле што сподели дел од приватноста и ти со нашите гледачи. Го видовме и маестро Зоран Џорлев. Да. Па ајде сега природно е нели да те прашам, некои бави спомени сеќавања и што е нешто највредното во однос на музиката што го научивте од вашиот Војко? Искрено се за музиката од него. Со тоа што толку многу сум го гледала, кога свири сум го слушала, дури некогаш ми дома знаат мајка ми да ми каже, вика кога те слушам, вика тој шмек, вика истиот, вика на инструментот, вика го правиш. Значи не тоа дека сум го вежбала, јас него може и ген, може нели си повлекува што вика по старите. Гените, да. Инаку негова главна реченица беше се што правиш, прави со глава. Ако срцето ти кажува нешто, ама мораш секогаш вика главата да ти биде, значи, уклучена. Дали тоа било за музика, дали за љубов, дали за некоја одлука во животот. Значи, он секогаш беше човек што стварно со глава се правеше, затоа и беше успешен. И не знам, така и тоа и на мене ми го пренесе. И ти успева? Па со разум да, со разум, баш. Он така народно викаше со глава, не со разум, со глава, да. И знам се сеќавам многу одамна, јас бев прва средно и требаше да имаме еден настап со квартетот и он не спремаше и ми вика на сите, ние уплашени прв настап, јавно во Дом на Арама беше тој настап и нели пред публика тогаш на сцена прв пат. И вика, че сега или вика ќе се укакате, вика, значи ништо нема да направите, или вика ќе покажете, вика тоа што сме го вежбале, вика, за понатаму вика нели да ве викаат и други. Значи уклучете главите, вика, и свирете, вика, тоа што се го навежбале. Че таков беше он народен, со нас барем, нели, знаеше на прост начин и на децава да објасни како ствари треба, не, значи сега да филозофираме ние со не знам какви зборови што нема може да не разберат, нели, мали деца, така и он тоа го правеше. Така да стварно сум срекна што имав таков Војко и што многу научив од него. Бог да прости. И сите нешто ни остави, нели, музиката ни ја остави на нас публиката. Како публика, а вие како нивни до ден негови денес деца. на радио или нешто и слушам негови инструменталки ги пуштаат, значи до ден денес. Или на некој настан кога сум во позадина додека да почна настанот, негови инструменталки вртат, значи. Така живее музиката така која што ја музиката, остави и така така е. сите кои што не се меѓу нас живеат и се подсекам. Така е, така е. Александра, време е за играта? Може, да. Да започнеме Тука од имаме, госпоѓата може Валентина. да си земете Најлегитимните избори кои ги имаме во Здрава Имаме Македонија. неколку прашања за вас, брейк, понатаму. Да се насмееме малку, да се расположиме. Да си ги одговориме прашањата, ова е некоја наша игра во Здрава Македонија. Не се тешки прашањата, наставнички, ние не оценуваме. Прочитете ни го на глас прашањето и одговорете ни го. Што прво правиш кога остануваш сама дома? Што прво? Кога одмарате, значи. Мијето садови. Кога никој не ве гледа, Кога никој не ме гледа, уживам. најубаво. Значи, кога никој немам дома, тоа е многу реткост. Наназад години, меѓутоа знаело често да некогаш да останам сама, секогаш прво кога станувам, значи вклучувам радио дома. Сити Метрополис или Клуб ФМ? Било која од Било можете кој да од кажете. сите тие, Било која, да. и Бубамара Бубамара. слушам, и плюс Бубамара слушам, да, секогаш радиото ми е вклучено прво кога отварам очи. Значи тоа Сека чест. и кога сум сама и сакам кафето исто така да го пијам на рад. После почнува денот. Како беше на италијански она нешто фарниенте. Сега го прочитав, скоро го научив дека Не правењето италијаните ништо, уметноста на не правењето ништо. Да не правиш убавината во правење ништо. Тоа италијаните најмногу- Италијаните, сега скоро го научив, го читав негде. Италијаните најмногу знаат и умеат да Долче убават. фарниенте, така Долче беше. фарниенте. Па да, потребно е во денот и пишува дека потребно е ништо да не правиш. Единствени се кои што имаат го 2 одмараш, часа да. пауза и кои знаат вистински да ја користат. Каде и да заминете во Италија, постојат 2 часа кога рестораните се е мирно и едноставно уживаат со Да, семејството. така
беше и јас приметив се лани. Еве апел до нашите надлежни. 2 часа пауза. 2 часа пауза. Јас има 2 часа пауза, пошвалерај да тие 2 часа. Немој брек така ти извада трил. Па сега нека ми извадат што се Повелете со вашето прашање. Моето прашање е следно, драги гледачи. Ако можеш да го замениш животот со некој на 24 часа, кој би било тоа? Вистинското прашање. Машката популација точно знае со кого би заменил 24 сати, бар да не... Со Хју Хефнер, Бог да го прости. Но не би променил ништо во мојот живот. Ако ме прашав тоа пред 26 години, кога се роди првиот мој син Марко, може би ќе дав едно 18 одговори, меѓу кои Том Круз, меѓу кои Хју Хефнер го кажав, во Playboy Mansion да седиш 24 сати. Сега не би променил со моите деца, не би променил апсолутно ништо и не би се менјал со никој. Би сакал сите да имаат насмевката и среќата, гледајќи ги децата како си растат покрај нив, со сите своји турбуленции, со падови, успони, со нервози, со заљубување, со одљубување, со све. Да бидат дел од нивниот живот и периоди се сето и да видам тогаш дали ќе се менјат со некој. Со никој не би се сменил. После другите ќе сакат како брейк сакаме се смени. На 24 Три деца, дечки, 3 деца правите си, ќе си... За животот брак, делба. музика. Да. Оле? И Долче Фарниенте. Моето прашање што би направила ако утре освоиш 7 на лото? Ако Маријана ви ја даде 7 на лото, вистински сумата Колку изнесува 7 на лото? Не знам. Одлична. Ако е одлична, па не знам, Чека вајда да би ми провериме. стигнало. Прво гаси мобилен. Пола роднини што не ги знаеш ке ти се јават. Да, не. Так, Она прво, кафана ги недостапен, пошто си текна се сеќаваш на мене. Абе, ја те држев малку кој беше тоа. Не, те нема бидено цел живот. Право си. Оле, што ви направиле? Вака, прво би го исплатила кредитот за стан што го имам. Нормално за кола, за стан. Да, тоа Сите првично. Дел би дала нормално во хуманитарни цели, затоа што стварно сакам да помагам, дури сум член на детското СОС село, секој месец ми повлекуваат пари. Така да тие се некои работи и сега на мои блиски, мислам, зборам мајка, татко, не тие роднини, што не си ги чула. Што би им дозволиле? Дали некој патување кој што го сонуваат вашите Да, родители? мајка ми, значи, желби е у Португалија да оди, тогаш би му платила одма со татко ми all inclusive да одат да уживаат 10 дена таму во Португалија. А на Оги, Оги, што сака би му Оги може затоа сам. што да, Оги може сам, Оги дури на нас многу пати ни помага, значи стварно немам збор таков брат, секој ми посакал да има. Значи не е она себичен за себе, него баш за мене, за внукот, значи Браво. Немам коментар за Оги. Али првично еве пак како ја добиам станот одма да го исплатам кредитот. Ви посакувам со вашата работа да ви биде 7 на лото секој ден. Дај Боже, Александра. Така Може ли да. Оле да се заработи, еве, за тие што не слушаат за музика? Ти Брек ќе го прашаме, дали може од музика да се заработи? Мене немојте да ме прашувате за платата. За Многу е наставнички. неблагодарна. Да. Тоа ја што го работам, пошто Зборуваме за јас- идниве генерации, не за веќе оформени музичари. да, али еве конкретно Некој што сега моева, пошто јас свирам пријами на свадби, таму нема бакшиш. За разлика Оги кога пее или негде, таму има бакшиш. Сега окей, се заработува плюс нели од тоа платата што си ја имаме, ама многу почна да, како да речам, да се ценкаат луѓето кога ќе ти се јават и ти му кажуваш цена. Па јас мислев демек за 50 евра, викам за 50 евра, викам ја не Тие што помислувам имаат да ја пари, отворам виолината, а не за 50 евра дојам да свирам. Зборуваш за настап, така? Да, за настап зборувам, да. Дали е приватен или семена забава или небитно. Али окей, има луѓе што стварно го почитуваат тоа и стварно сакаат да го имаат тоа на нивниот настан и не прават проблем. Се заработува, да, поготово овие месеци некаде околу Нова година, кај мене окей. Да. Брек за идниве музичари, некој совет да им кажеш, сакаат Би преку сакал- ноќ да станат славни, сакаат преку ноќ хит Едно е да славата, направат. едно е славата. Ја би сакал да не сум југоносталгичар, ама би сакал да се вратиме во оние граници на Југославија бивша, но 10-12 милиона популација, па едно 10% да те сакаат, па на пример едно милион луѓе да дојдат да купат материјал твој, да земат да купат плоча, да дојдат да посетат 2-3-5 концерти. За жал живееме во многу мала држава, можностите ни се лимитирани од сите страни,
ме радува последниот период се. Јас не заработувам од музика, значи јас не наплаќам за музика. Ме радува што колегите и пријатели музичари имаат убави тарифи последниве неколку години, ми се допаѓа и него си многу тоа. Таа е цената, ви одговара, не ви одговара. Да, како што кажа Ако Ода, не им одговара да платат, си прават концерти, се заработуваат од карти. Фала му на Бога што спонзори има разумни веќе кои ја поддржуваат музиката. Не е толку тоа поддршка на музика колку што е маркетиншко, знам дека се представува пред тебе сега, на пример, во Јане Сандански имаше преку 7-8 илјади луѓе. Значи тоа е фантастична цифра и да продадеш производ и да го изрекламираш производот. Добри 30 години работат. Така. Да. Зборуваме за Па нокаут. не е само три, а што правиме со она детето мало? Како се викаше тоа од Јаков, да, Јаков. Една нема ни 3 години овако партал дечкото прави сегде. Една композиција. Ама он почна пред да извади таа композиција, значи со концерти. Да, и со кавери, ама партал прави дечкото стварно. Тоа е звезда. Тоа е не само тоа, него тоа е буквално доказ дека извади добар материјал, интерпретира го на начин на кој најдобро знаеш, ако им се допадне, луѓе плаќаат и карта и доаѓаат. Да. Немам препорака, не смееме да забораваме дека 1,5 милион луѓе ни е пазарот. Што е многу мал пазар, многу Добре, мал. мене ми се допаѓаат младиве пејачи што прават нивка интересна музика, Лара, Пајак, не знам. Сите се супер, без исклучок, без исклучок. Кога веќе ги спомена Бисера, со кого би направил дует следно од младите? Интересно. Јак даде, може би? Зашо да не? Супер дечкото. Лидија. Ние тоа качи се па овако ја знаеме. Нели деца изгасете го телевизорот сега да кажеме цела реченица како звучи тоа да научите како што треба. Да. Да, значи добро, да, може да се направи, нели сега Со Благи сега се Антонија изненадив, направи. сега на концертов се изненадив, се позитивно се шокирав од Дупер. Двајца деца. Прекрасни се. Ама не се шокирав, ги засакав, викам луѓе, вие не сте нормални. И едниот се да не ги именувам кој доаѓа од мене, викам многу ми се свиѓа, викам вашата музика. И вака ме гледа. Озбилен си брейк или онака ника. Не бе, викам човек стварно ми се свиѓа, стварно. Така да супер се со сите, нема сите што се бават со музика. Може. Еве ако не гледаат и слушаат Дупер, одличен дует со Брейк или пак Јанг Дади, кој што е навистина извонреден. Мислам дека Јанг Дади би направиле хип-хоперски нешто. Зошто Со да? джакузија, со чуда, со све. Пури. Све. Веќе го замисливме, некој Да. И поздравете на во спото дека тука е идејата од Здраво Сега, Македонија и сега. Канал 5. тука излезе се. Професорке Валентина, ваше Платата? не да спомнам. Што има да промениме во образованието за да го немаме она што денеска постојано го слушаме во вестите, да испишеме нови позитивни вести. Што би промениле вие како некој кој што е во образовниот сектор долги години? Мислам дека прво и најважно треба да се вратат ингеренциите на наставникот. Најважното нешто, каде што се тие доста изгубени. Авторитетот. Да. И од, пак ќе речем, од корен треба да се смени образованието. За жал, од прво оделение децата не мора да учат веднаш математика и некој се знае. Значи, гледаме ние од Кина, од Норвешка, од Финска, све гледаме, меѓутоа не применуваме. Зашто нека учат морал, нека учат етика, како да се поздравуваат, како да ги почитуваат повозрастните, тука вклучува значи наставникот, да се почитуваат помеѓу себе. Така, моралот и етиката и како не достигаат во училишните И пак ќе речем да се врати ингеренциите на наставникот. Денеска не смееш да избркаш дете, не смееш многу работи не смееме и сите работи да се решаваат во училиштето. Училиштето е составено од наставници, педагог, психолог, дефектолог, директор. Тука да се решаваат не родителите да идат по општини или по министерства за да земат да ги да појавите иницијатива. Па еве јас ќе јавно кажувам како ние сите тоа го мислиме, меѓутоа знаете дека ние не решаваме тие работи. Иницијатива, па ако Јавно установата апел. Јас да. се служувам затоа што јас сум дел од образовниот систем, исто сум наставник по виолина, така да Па добро, да, и пред се сум родител, секогаш ќе кажам и родител сум, меѓутоа сум и наставник. Мислам децата. Да не отвараме оваа дебата со само возрастни се моите деца веќе јас на некој пат ги истерав. Мора да завршиме емисијата тука со Има вас. многу што да се раскаже. Да, ќе ве викнеме повторно. За образование може. Ви благодариме што бевте наши гости.
Благодариме на Благодариме на Успех, многу поканата. среќа во сето она што го работите, повторно да ни дојдете.